Денеска православната црква ги празнува светите маченици Козма и Дамјан и преподобниот Петар Патрици. Светите маченици Козма и Дамјан, лекари и чудотворци, овие двајца светители биле браќа по раѓање од Рим и како деца биле крстени и воспитувани во христијанскиот дух. Имале голема благодат од Бога да ги лекуваат луѓето и животните од разни болести и маки, и тоа обично со полагање на рацете. За својот труд не барале никаква награда, само настојувале болните да веруваат во Христа Господа. Наследувајќи голем имот, тие милостиво го разделиле на сиромашните. Во тоа време во Рим царувал царот Карин. Гонителите на христијанството ги донеле пред него светите браќа оковани во синџири. По долгото испрашување, царот им наредил да се откажат од Христа и да им принесат жртви на идолите. Но Козма и Дамјан не само што не го послушале царот, туку го посоветувале и него, и тој да отстапи од мртвите идоли и да го призна единствениот и вистински Бог. Нашиот Бог не е создаден, туку Он е Творец на се, а Твоите богови се човечка измислица и дело на рацете на уметниците. И кога не би имало уметници да ви направат богови, вие не би имале на кого да се поклонувате. По чудото направено над самиот цар, бидејќи на чуден начин го исцелили од болеста, и самиот тој ја изјавил својата вера во Христа и ги ослободил светите браќа да си одат со мир. Тие продолжиле да го слават Христа Бога и да ги лекуваат луѓето, заради што и самите биле прославувани од народот на сите страни. Некој лекар, нивниот поранешен учител, им завидел на нивната слава и под изговор дека ќе соберат лековити тревки, ги извел во планина и ги отепал со камења. Чесно пострадале за верата Христова во 284 година. Нивниот спомен останал траен во црквата на земјата, а нивните души се преселиле во царството на Господа, вечно да живеат во слава и во радост. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
преподобниот Петар Патриций. Овој светител бил цар и градски благородник и војвода во времето на царот Никифор. Во една војна со бугарите царот Никифор бил убиен, а Петар со 50 војводи и грчки кнезови бил заробен и фрлен во темница. Оттаму на чуден начин бил ослободен од светиот Јован Богослов. Тогаш тој ја презрел целата светска слава, ги оставил жената и синот и се оддалечил на планината Олимп, каде што како ученик на светиот Јоаники Велики живел подвижнички цели 34 години. По смртта на жената и на синот се населил во Цариград, каде што во пост и молитва поминал уште 8 години и се упокоил во Господа во 865 година, во 70 година од својот живот. Достојно ест Јаково истину, блажи Ooh.